Она што најмногу ме влече кон планинското трчање, особено на ултра дистанци, е предизвикот да бидеш толку долго време и на толку долга патека скоро самостојно во планина. После тоа себе надминувањето, значи да успееш да ги надминеш сите тие препреки на овој или на оној начин, било дали се физички, психолошки, временски и така натаму. И она што јас најмногу го сакам кај планинското трчање, тоа што имам непосреден контакт со природата. Од мали нозе сум активен во планина. Со моите родители и семејството одевме многу често Китка, Караџица, тие ни беа најблиски планини кои што ги посетувавме. 2014-та заедно со уште 14 други планинари ја изодевме Западната македонска трансверзала, која што е една од најголемите и најтешките на Балканот. Тоа имаше еден убав импакт во мојот живот. Истата година веќе есенскиот дел некако сакав да направам некоја промена во целокупниот тек на животот. Имав проблем и сакав да ги откажам цигарите, конечно. Идејата беше да се најде нешто ново, да се започне некоја активност на поредовно ниво. На интернет некаде најдов информација дека се одржува планинска трка во Прилеп, се вика Крали Марко Трейлс и во должина од 65 километри. Некако ми делуваше многу диво и интересно. Се пријавив и започнав да тренирам и така практично се запознав со планинското трчање. Практично од 2015 па наваму, кога патувам, одам да трчам. Одморот го конструираме така да одиме да трчаме, дали на некој надпреварување или самостојно, не е важно. Значи, битно мора да има некоја активност во целиот одмор. И мислам дека тоа ми представува најубав и најрелаксиран начин за да доживеам некој предел. Покрај тоа се запознаваме доста и со други луѓе од тие места, правиме одлични нови пријателства и нови релации, и ги покануваме да дојдат на нашите трки, на нашите планини, да можат да ги искусат и нашите предели. Покрај Водно, што ми е најблиско до дома, една од најубавите планини за трчање и за рекреирање ми е Шарпланина. Од цела Шарпланина, која што е негде околу 80 до 100 километри, најубав врв ми е Љуботен, врвот кој што воедно е и на грбот на Скопје. Тоа е еден од најимпозантните врвови на Шара и самиот почеток на Шарпланина, воедно и почеток на Вија Динарика во нашата држава. Текот на годините, покрај организирање на трки на домашна сцена, секогаш и ние сме оделе во многу делови од Европа и Балканот. Секогаш имаме одлична размена на луѓе, на планински тркачи и преку планинското трчање имаме направено огромен број на пријателства. Пријателствата што се прават особено кога ќе се направат на трка, во некои специфични и потешки услови, секогаш се долгорочни, но сепак сметам дека прифаќањето и справувањето со овие предизвици не само што ми имаат развиено како подобар планинар и тркач, ми имаат развиено и во сите други сегменти од мојот живот. За разлика од трчањето во урбана средина, планинсково трчање секогаш те носи на некои многу поизолирани и позахтевни места и локации, каде што секогаш си справен со многу поголеми предизвици.
Македонија нуди сериозна авантура и преку планинското трчање навистина ги откриваме нашите вистински туристички потенцијали и вредности. You did it! Hello, hello. I'm Sonia. Hey, Mavrova. Thank you. Welcome for the dinner. Yes, so she's coming with some friends. Oh, it's Igor. We will be in the forest. It's another experience hiking in the forest. Sounds interesting. All this way to Nikiforovo, going down Slowly the behind mountain, yes. this hill. Okay. And down, This part here and go here. down over there, Yeah, the road. we have where you can see around That sounds 16 ambitious. kilometers of hike. It is very ambitious. Yeah, very ambitious. 16 kilometers Oh of yeah, hike 60 Oh, kilometers. yeah. on the ridge. Okay, we will make a short break at the sheepfold. Have some. Најмногу ми се допаѓа размена на културни вредности. Значи, особено моменти кога ќе споделам нешто од нашето, да речам, општо знаење во однос на природа, билки, користење и кога ќе најдеме некои слични поврзаности дека и тие така нешто слично прават или па речи се исто, мене тоа ме фасцинира. Колку сме уствари ние всушност универзални. I'm waving the sky tonight goodbye, and I'm starting to sigh. Sun is gone, sun is gone. As you can notice, I'm very interested about the herbs and their power to heal. The sun is fading away. I seem to think about the dreams you had before. Now distant and pale, the nights we drank and used to cry about the lonely wine are fading away. I'm getting alone with flow of change, and it's so very strange. The air when it rains, it's feeling cruel. When I'm thinking of you, sun is gone. Концептот на Вија Динарика е доста интересен. Зошто? Затоа што нуди можност за развој на регионално ниво, меѓутоа и на локално ниво, спознавајќи ја природата, културата, храната, традицијата, начинот на живење на различни луѓе во регионот, различниот биодиверзитет од флората и фауната. Посебно сум горда што во Националниот парк особено се внимава и се работи на заштитата на ендемични видови. Особено корабскиот дел е како најзаштитен дел од
некои викаат целиот балкански регион. The sun is fading away. Summer's gone. Summer's gone. The sun is fading away. Се погоди тоа што се споив со партнер што ги дели истите сони што со мене и он сонуваше да живе еден ден во конкретно тој во Маврово и него му се оствари. Јас сум малку поблиску до тоа што сакам. Јас сонував во Тресонче, родното село на баба ми. Кога се споја двата наши сонови, некако као да енергијата се зголеми, се збогати, тоа експлодира во универзумот и универзумот ме благослови со ова парче земја. Имавме некој концепт дека сепак Маврово е еден вид туристички центар, не само зимно време, туку и во текот на целата година нуди безброј можности за различни спортско-рекреативни активности, што за нас е доста важно затоа што промовираме, нудиме и сакаме да работиме со активен одмор. Значи луѓе да дојдат и да бидат што повеќе активни во природниот простор. Не само екстремни активности, туку и чисто пуштени прошетки, берење на билки, разгледување на околината. Сепак и тоа е значајно за благосостојба на телото и на умот. Мислам дека е многу важно човек што може да си дозволи сам со себе во природа. Тоа е тоа момент кога се сочуваш со себе си, се сочуваш со своите проблеми што понекогаш ние сами си ги создаваме со наши некои фиктивни замисли. Се ослободуваш од стравови некои што исто така може да се фиктивни и кога сето тоа ќе се надмине, стануваме пред се подобри личности, похрабри, подсврсти. А такви луѓе треба на земјава за да ја обстанеме убава како што е. O Jano, Jano, ubava Jano, od jedната strana Jano, sonce te gre, od drugата strana Jano, jasna mesečina. Само кое фајде Јано, кога едно немаш, кога си немаме Јано, од срце порода. О Јано, Јано, убава Јано, дали е од тебе Јано или е од мене? Дали е од Бога Јано или е од чинка?
чувството дружејќи со овие животни, поготово јавајќи на грбот на еден конј, е нешто многу моќно. Сите видици, сите погледи, поготово природата, ја гледаме многу реално и ја гледаме многу блиску до нас. Зашто? Бидејќи конјот како живо суштество ни испраќа вибрации кои ние несвесно ги примаме. И затоа сите наши мисли, сите наши гледања и видици се малце поразлични од она кога сме доле од него. Така да, поготово на оние патеки кои имаме долги часови во конј, сум го приметил тоа после 30 км, се создава една хармонија во групата, во кој ние едноставно го уживаме моментот во еден вид на активна медитација. На туристите кои не посетуваат, највеќе им се допаѓа она што сме ние, така и ние почнавме. Значи, презентација на она што ние го доживуваме, да го доживеат и они. Меѓутоа, друг акцент покрај тоа е она како ние функционираме, значи самиот систем на одржливост, имплементирање на локалното население во целава приказна, бидејќи тоа е најбитен фактор за да може да се прикаже реалноста на овој регион. Теренот кој го поминуваме е доста разнолик, значи доста интересен. Јаваме од 600 до 2163 метри на меденица, од кои поминуваме нормално шумски патеки, стари патеки во кои поминувале мијаците. Тоа ми беше мене лично сатисфакција и предизвик за да ги откријам сите нив. И исто така, секогаш кога ќе се искачиме на надморска висина над 2000 метри, имаме прекрасни пейзажи. Се гледат цела централна и западна Македонија, почивајќи од Љуботен, завршувајќи до Крчин. Тоа е нешто фантастично. Една одлична забава представуваат еднодневните тури со кои ние почнавме, бидејќи е еден микс на кратко доживување, јавање коњи со потоа некои локални закуски, кои се исто така многу битен дел од самиот производ. Меѓутоа, најголемо задоволство во последно време ми представуваат оние поголеми активности кои ги изведуваме, а поготово онаа патека на мијаците, кои всушност на некој начин пробуваме да имитираме некој вид на номадско племе кој представувале они. И во таа патека на мијаците или во тие по-долги активности, тука има долгодневни јавања, значи долги временски периоди од денот во седло, со посета на мијачки села кои дефинитивно е малце потешко да се посети на некој друг начин, и нормално со преспивање на кампови во планина, од кој е доста интересно да се осети оној вид на номатизам кој они тогаш го доживеале, и тоа стварно ме води во едно искушение да го доживувам све почесто и почесто.
So for my first birthday, I got my first bike practically, and immediately I started riding the bike instead of walking. My passion about cycling, I would say, it was transferred from my father. In 2009, it was our start of when we formed our cycling club. We started to go on races with our cycling club, and we had a little bit of problems with the financing, like everyone here in the Balkans. We tried to organize cycling excursions as an offer to the guests who are already here in Ohrid and practically don't know what to do tomorrow. Via Dinarica, as a cultural and an adventure corridor, is helping this kind of tourism to promote the region. In 2009 in Koinsko there was only one house that was some sort of kept alive. Now we have 2 restaurants, we have few rooms to sleep over. So only on this place we see improvement, and we have it everywhere. I think that North Macedonia, especially Ohrid, is quite interesting for adventurers to come here. For someone who loves traveling and exploring, especially nature like we have here, which is not crowded, I would say. I know that the Alps are good and they are majestic, but they're crowded. I had 2 Italians a few months ago. After a tour around the lake, they were like, JJ, this is same as Lago di Garda, just without people, which is making the amazing stuff even more amazing because you're alone. Do I feel lucky? What do you talk? Being alone on the bike, for me it's priceless. The shock of adrenaline when I hit a nice berm on the downhill, I cannot describe it. There are no words that can describe this feeling. It's like a gift, but a priceless one. I wouldn't change it for nothing. My company is offering 4 different kinds of activities. So we have biking, hiking, climbing and kayaking. But our main interest is the mountain biking because that is how we started. For someone who likes to enjoy nature, who wants to explore new stuff, who is an adventure seeker, this is the perfect place for them. Tribut konjakovu mitro, Balkan da pominu. Tribut konjakovu mitro, Balkan da pominu. Balkan da pominu mitro, tebe da te vidu. Balkan da pominu mitro, tebe da te vidu. Koga dojdo mitro mori u vašu tu kuću. Koga dojdo mitro mori u vašu tu kuću. Tebe ne te najdov mitro, mene da prečekaš. Tebe ne te najdov mitro, mene da prečekaš.